Да, ќе продолжиме да зборуваме на една интересна тема од аспект на економијата, бизнисот, можеби обществениот стандард или пак целокупното економско живење или функционирање на државата. Ќе зборуваме или ќе начнеме неколку теми кои што се важни за создавање на одредени видови на бизниси, дали се тоа семени или пак одредени поголеми обществени. Како да се создаде поволна клима за развој на бизнис, така? Да. Тоа е можеби најсуштинското прашање кое еве се надевам дека ќе добиеме конкретни одговори денеска во следните минути на оваа тема, но и воопшто околу функционирањето на сојузот на стопански комори ќе зборуваме со првиот човек или првата дама на оваа институција, госпоѓа Данела Арсовска. Добар ден, добро дојдовте во Утринска. Добар ден, благодарам на поканата и добро ве најдов. Какви се активностите, Данела, во овој период од годината со оглед на тоа што некак нели пред известен период стартуваше 2018-та, нова година, нови предизвици, нови активности за сојузот? Така, апсолутно. Можам да кажам дека оно што не радува е дека после повеќе годишна, значи две и повеќе годишна така наречена криза која што имавме со разни предизвици кои беа дел нели внатрешни, дел беа со надворешно влијание, конечно гледаме на повидок ете малку позитивно влијание, позитивно однесување и некои да кажеме новитети кои што сметам дека еве точно на веќе на почетокот на 2018-та година сме, ни даваат оптимизам, ни влеваат оптимизам всушност дека оваа година ќе биде навистина со позитивни резултати и ќе можеме апсолутно ќе можеме да кажеме дека онај да кажеме назадување кое што го имавме во изминатите две години затоа што досега важевме за земја која што имаше навистина позитивен економски раст кој што стагнираше во последните две години, веќе да тргнеме надвор од тој магичен круг. Што се случи таа стагнација, Данела? Предпоставувам многу фактори се во игра. Многу голем број на фактори имаше вклучени, дел беше домашната нестабилност која што имавме, како што знаеме имаше за домашните инвеститори или за секој еден кој што во Република Македонија сака да инвестира без разлика дали тоа е со поголем бизнис во приватниот сектор или пак е можеби предприемач кој што сака да отпочне свој нов бизнис и да се проба во водите на приватниот сектор, секогаш им била важна стабилноста, односно да знаат под кои услови всушност ќе го инвестираат своето време, своите средства, своите ресурси и нормално на крајот од сето тоа да излезат некои позитивни резултати за него како индивидуа или за самата компанија како таква. Од друга страна па имавме и многу надворешни влијанија. Се преливаа дел од економските негативни текови кои што ги имавме во регионот, во кај соседите и така натаму, меѓутоа и мигрантската криза навистина си го направи своето, ако ништо друго, барем и голема нестабилност вливаше кај граѓаните оној бран кој што иако не е моја крајната дестинација Република Македонија, меѓутоа сепак како една транзитна зона им ствараше некоја несигурност, можеме да кажеме. Кои се можеби секторите или пак нештата кон кои треба да се стреми или малку повеќе да се влева и сигурност, меѓутоа и да се развива економската стабилност на Македонија? Кај нас многу е значајно она кое што ние го повторуваме повеќе пати, јас таа можност имавме голем број на големи настани кои што беа пред крајот на 2017-та година, еве веќе на почетокот на 2018-та година. Република Македонија како свој потенцијал, кога ќе ја погледнете како една мала економија, од аспект на тоа што може се да постигне, можеме да кажеме делумно лимитирана, имајќи ги предвид нашите капацитети и големината на државата. Меѓутоа, оно кое што сме успеале до сега да го видиме е дека навистина сме поднебие каде што навистина имаме талентирани луѓе, екстремно интелигентни луѓе, луѓе со многу добри, со квалитетни идеи, кои што успеваат да ги реализираат не само тука, туку и надвор од границите на Република Македонија. И мислам дека најголемиот потенцијал кој што Република Македонија го има е човечкиот потенцијал. Пред се, затоа што за се друго нели требаат одредени технолошки предиспозиции, треба инвестиција во однос на производни погони, нешто кое што може би не е толку многу реално за помалите бизниси или за оние кои што се предприемачи што туку почнуваат. Меѓутоа, за паметни луѓе и за добри идеи секогаш сме биле, мислам, први. Има доволен квалификуван работен кадар кај нас?
Се зависи од дејноста за која што во тој момент е поберувана на пазарот на трудот. Значи, ние знаеме дека најголем број од оние лица кои што се невработени во моментот или поголем дел од лицата кои што се невработени во моментот спаѓаат во онаа група на неквалификувани и се прават некои обиди во моментот да се неквалификувани не во аспект на тоа дека нема доволно образование, туку дека едноставно нивното образование не е соответно или не е она која што во тој момент му треба на пазарот на трудот. Да. Затоа се обидуваме, барем она што се однесува во делот на Сојузот на Стопански комори, е да го направиме, да им понудиме всушност и на самите компании, меѓутоа и на граѓаните, можност да се преквалификуваат, односно да се обидат да ги стекнат оние знаења кои што им се потребни, за да можат да најдат во периодот кој што следи и да си планираат всушност да си го најдат своето место во некоја од компаниите во Република Македонија, која што бара точно или конкретно таков кадар каков што вршиме преквалификација точно. Неудам имавте средба со примерот господинот Зоран Заев, која беше целта на сето тоа, зборувавте меѓу другото и за тоа како да се создадат услови за развој на еден бизнис. Какви се плановите? Конкретно средбата со примерот Заев беше во оној сегмент на наши редовни средби со председателот на владата и со нормално представниците на владата, кои што ги имаме нели нормално на одредени временски периоди со цел поставување нели на сите оние необходни чекори кои што се потребни за зголемување на економскиот развој Република Македонија, давање на нашите предлози и мерки, особено во делот на прилагодување и на подобрување на деловната клима во Република Македонија. Она која што не радува е дека тие се земаат на вистина брзо во да кажеме во како активности се отпочнуваат чекори за нивно превземање и практично за нивно спроведување како би имале позитивни добри резултати и веќе се надеваме во првите 6 месеци на 2018 година. Каква е можеби стопанската или пак економската стабилност на државата ако се направи една споредба или паралела со земјите кои што не обкружуваат во регионот? Затоа што живееме во еден исти регион, но претпоставувам дека има одредени бранувања или пак одредени разлики во целокупната економска стабилност и во општествениот систем на живење. Па сега да не одиме во тие финеси на појаснување на нели кои се ефектите на задолжувањето и така натаму, затоа што сметам дека е малку порелаксиран денешната така, емисија, па да не ги нели граѓаните да не ги анимираме со овие податоци кои што се можеби потмурни ни толку за вашата убава емисија. Меѓутоа, генерално она што можеме да го кажеме е дека ние соработуваме со сите држави од регионот, не само со земјите од Западен Балкан, туку и тој е проширен на оние кои што ни се во поблиското обкружување, се веќе во Европската унија. Блиска комуникација имаме нели нормално со Република Бугарија, со Грција исто така. Можам да кажам дека единствениот билатерален договор на хартија некогаш потпишан меѓу две страни со Република Грција го имам лично потпишано јас и нашата каунтерпарт, односно страна во Република Грција. Браво. И тоа го сметам за наш огромен успех после 3-годишно работење. Така да, навистина, соработката регионална е на ниво и свесни сме секој од нас за своите недостатоци и за своите предности и се обидуваме како регион целокупно да придонесеме за тоа да биде подобро за сите, не за секој како единка. Да, на што најмногу се темели домашната економија? Домашната економија неколку години наназад најмногу се демилеше на инвестициите на капиталните инфраструктурните проекти, на инвестициите најмногу во секторот градежништво, кое што според нас, кои што работиме на една поцелисходна стратегија за развојот на приватниот сектор во наредниот период, сметаме дека има многу потенцијал, не само тоа што кажав во човечкиот капитал како потенцијал, меѓутоа исто така тоа е во делот на услугите, меѓутоа исто така дека имаме многу потенцијал. Сега може дел од економистите нема да се сложат бидејќи имаат они свои анализи по однос на тоа прашање, меѓутоа она кое што сметаме дека има најмногу навистина потенцијал се туризмот и земјоделието. Како да развиеме уште повеќе туризмот како една значена гранка во било кое општество, па верувам дека и кај нас зборувале, да. Тоа многу сме зборувале, а проблемите се уште стојат. Исти се работи, да.
Многу, многу така горливо прашање истото и она која што го имаме приметено, особено во последните години е реакцијата која што имаме во луѓето кои што се вклучени директно или индиректно во работата со овој сектор. Најважниот сегмент кој што треба, сметам да го искорениме е да од сивата зона, односно од сивата економија, ги воведеме луѓето на пазарот каде што ќе можат сите рамноправно да се трудат и да се борат едноставно за сите да важат истите правила. Апсолутно, да. За сите да важат истите правила. Што би значило тоа? Тоа би значило за илјадниците луѓе кои што надвор на тој пазар работат, кои што се неосигурани, кои што се невработени, а сепак функционираат, да им се даде можност да бидат регистрирани, да работат во регистрирани компании каде што ќе ги имаат истите не само обврски, туку истите права како сите останати граѓани кои што се осигурани и вработени и така натаму. И практично со овој момент на внесување во системот и регистрирање на сите оние кои што работат нерегистрирано, да им се дадат исти почетни права и обврски да се борат на тој пазар. Верувам, не е голем, нели? Меѓутоа, доколку се изедначат правилата на игра, сметам дека секој ќе успее да си го најде своето место. На тој начин ќе се намали невработеноста. Во секој случај, ќе се зголеми и продуктивноста на компаниите, на предпријатијата. Аз верувам дека и со некој окрупнување ќе бидеме и по-конкурентни за надвор, за надворишните пазари. Данила, како во време кога имаме одлив на мозоци, од земјава да се стимулираат младите да останат и да започнат свој бизнес тука во својата земја. Ризиците се големи, меѓутоа, нели, во секоја работа постои ризик и треба да постои, нели? Но ете, како да знаат дека има плодна почва за да може да се започне некаков бизнес и тој да успее, се разбира во. За жал тоа што сте го детектирале е вистинито. И навистина сметам дека мора да се изнајде начин стратешки, долгорочен, како една стратегија која што ќе ги задржи младите луѓе да останат во Република Македонија. Секако дека секој од нив ниту ги има тие ресурси, ниту тие капацитети, самиот да отпочне да се грижи за себе, секогаш е поедноставно да тоа што го имаш, го спомнавме три пати веќе, човечкиот капитал, го продадеш некаде на пазарот каде што се цени и каде што е добро платено, да си го валоризираш трудот и едноставно да ја знаеш својата вредност и да бидеш добро платен за истото. И мислам дека има добри примери, не е тоа само од регионот, земјите на Европската Унија, меѓутоа и глобални, добри и квалитетни примери, како може тоа да се стори, да се задржат овие млади луѓе тука. И не само младите луѓе, сите оние кои што имаат квалитетни идеи, кои што се квалитетни како кадар, да се задржат во Република Македонија, затоа што тука спаѓаат и голем број на дефицитарни професии, како што се младите луѓе или се едно кои да е, кои што работат во IT секторот. Докторите, значи медицинските лица, медицинскиот персонал, сите се тие оние кои што се квалитетни и на нас не се тука необходни, најверојатно исто толку или може би и повеќе од што им се на другите или поразвиените, да кажеме, земји. Меѓутоа, затоа, повторно, обсежно прашање и треба квалитетна и добра стратегија како да се ги задржиме овие кадри. И долгорочна, што е многу важно. Апсолутно, на тој начин само единствено ќе можете, доколку им дадете долгорочна стабилност и да ги задржите во Република Македонија, и сите тие знаат и свесни се дека поубаво од дома нема никаде, меѓутоа најверојатно условите ги тераат да си најдат некои подобри поквалитетни услови. За какви видови на еве самостојни бизниси најмногу сме талентирани или пак кое е ова поднебие, за какви видови на бизниси најмногу може да Вие го споменавте и туризмот да и земјоделието. И дали одредени видови на субвенционирања кога некој сака да започне одреден свој бизнис може да бидат еве како една поддршка или пак една сигурност за да тргне работата. Така. Па ние како приватен сектор не можеме да кажеме дека субвенционирањето е лошо, мислам, напротив, се што во особено во вакви времиња кои што се пулни со предизвици, се што е во насока на тоа да се подпомогне приватниот сектор или да му се да се потикне, во секој случај е од него за негов бенефит и е за негово подобро или може би побрзо постигнување на оние цели кои што иницијално ги имал секој млад човек или секој предприемач или бизнесмен кога отпочнал со својата работа. Од друга страна па и целта не е да секој еден бизнес биде субвенциониран или подпомаган,
туку да му се овозможи да биде долгорочно одржлив, за да може самиот да се развива, така, да се развива и тоа е едноставно еден потик за сите оние кои што немаат такви можности и едноставно да почнат. Повеќе можам да кажам дека е значајно да имаат стабилни правила на тоа како треба да постапуваат, как, точно, на општеството воопшто, што е ја вклучува и легислативата, промената да на законите. Така, да не се многу голем број од нив се жалат на тоа дека како мали компании не се во можност сите закони и сите промени да ги следат. Па ете, тука се обидуваме некаква асистенција да им дадеме барем во делот кој што им е необходен и кој што можеме ние да им го пружиме како некоја помош во работењето. Ама сметам дека стабилност е онаа која што на сите им значи многу, може би повеќе од било кој поттик да. Финансиски. А за видовите за бизнес? Кои се за што е најплодна еве Македонија? Македонија е плодна за се, тоа ви кажав. Паметни луѓе, добри идеи, тие можат секогаш, секаде и за се да успеат и да направат успех во своето работење, без разлика во што потребна и да се зафатат. Сигурност е потребна и многу е важно дека нашите луѓе се иновативни. Значи, отпочнуваат со процеси кои што се иновативни, кои што се нови, кои што се во голем дел се и не применети и на други места или се може би во зачеток, па и тука во делови, во сегменти сме пионери, некои од нив добро успеваат да се промовираат и надвор од границите на Република Македонија, што е нешто што го промовираме, стимулираме, се обидаме да им дадеме меѓународна димензија, да се видат убави квалитетни примери од тука, од кај нас, од Република Македонија. И срекни сме што ете успеваме барем и во тој дел да бидеме да им бидеме и потик и да покажаме убави позитивни примери што ќе ги потикнат и останатите да почнат нешто, а и да се да задржиме кадрите тука, да. Одлично, ви благодариме Данила, убав разговор вака на по-народски начин што се вели. Драго ни е што бевте денеска во нашата утринска и се надам дека ќе дојдете повторно. Благодарам на покана ваша, во секој рам. Да оди бизнисот напред. Никогаш. И да си ги задржиме младите умови и сили тука кај нас. Така е.